Почитуван заменик шеф на мисијата, господин Такахаши Сатору, почитуван директор, почитувани претставници на медиумите, почитувани присутни. Дозволете ми најнапред да ве поздравам и да ви посакам топло добре дојде во нашата општина. Денес се наоѓаме во подрачното училиште Гоце Делчев во селото Долни Дисан, каде заедно со господинот Такахаши имавме можност да направиме увид во работите направени од грантот кој општина Неготино, односно подрачното училиште Гоце Делчев во селото Долни Дисан, го доби од јапонската амбасада. Вредноста на грантот изнесува 30.463 евра или 1 867 434 денари. Средства со кои се изврши инсталација на ново парно греење со пелети на училиштето. Старите печки на дрва кои се користеа во училиштето сега се заменети со радијатори. Уште еднаш сакам да се заблагодарам од мое лично име, но и од име на граѓаните на општина Неготино до јапонската амбасада за оваа донација, со што се подобрени условите за следење на наставата на 120 ученици од прво до девето оделение и наставниците кои одржуваат настава во оваа училиште. Инаку, општина Неготино, а воедно и јас како градоначалник, изминатиот период континуирано вложуваме во проекти за подобрување на образованието во општината. Ги подобруваме условите за современо дообразување и се стремиме да ја направиме модерна средина во која младите ќе продолжат да се развиваат на секое поле. Се надевам дека во наредниот период заеднички ќе реализираме уште многу проекти со помош на јапонскиот народ. Ви благодарам. Почитуван градоначалник господин Делков, почитуван директор господин Мантев. Вистинска чест и задоволство што сум во Неготино денес и драго ми е што сум поканет на оваа завршна церемонија за успешно завршување на проектот во оваа општина, поддржан од Јапонската програма за мали грантови, GGP. Обновата на Основното училиште Гоце Делчев е резултат на плодната соработка помеѓу Амбасадата на Јапонија, Општина Неготино и Центарот за развој на Вардарскиот плански регион. Целта на овој проект е да ја подобри околината за учење и развој на младите ученици на селото Долни Дисан и на општината Неготино. Нашата поддршка цели да им помогне на граѓаните да го подобрат нивниот квалитет на живот. Ние, јапонскиот народ, сме навистина среќни и задоволни како пријатели на македонскиот народ, за сите граѓани на Долни Дисан, на општина Неготино, кои што ќе имаат бенефит од овој проект. Ова утро имав и пријатна дискусија со градоначалникот, каде што одлучивме понатаму да ги зајакнеме нашите поврзувања и пријателство, и би сакал уште еднаш да се заблагодарам на градоначалникот господин Делков, на директорот на Основното училиште Гоце Делчев господинот Мантев, на сите граѓани на селото Долни Дисан и на општина Неготино за нивната несебична поддршка при градењето на пријателството помеѓу Јапонија и Северна Македонија. Почитувани новинари и останати присутни. Од името на учениците на Подрачното училиште Гоце Делчев во Долни Дисан би сакал да се заблагодарам пред се на јапонскиот народ за донацијата која што ја имаме во нашето училиште. Училиштето е отворено 1963 година и за прв пат минатата година се здобивме со еден модерен систем за греење на самото училиште. Бенефитот од донацијата ја чувствуваат учениците, вработените, но и останатите жители на Долни Дисан. Уште еднаш благодарам. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда.